Poštovani oni gledači, dobrodojovte vo direktno na Tera televizija, politički magazin posvete na aktuelno то предизборје. Прво ни се председателски, да потој парламентарните избори. Вечерва со мене и со вас, Георгија Сајковски, генерален секретар на ВМРО ДПМН. Господине Сајковски, добрдојовте во Битола и во Тера. Благодарам на поканата и верувам дека... Поздрав и до гледачите, верувам дека денеска ќе оправдаме довербата и ќе го задржиме вниманието на гледачите на вашата телевизија. Влеговме во предизборниот процес, односно предизборниот, така некако кај нас, бидејќи официјално кампањата не е почната, иако многу мина ќе реча дека таа е почната уште многу месеци наназад, со оглед на тоа што ВМРО ДПМН во повеќе наврати нели бараше предвремени парламентарни избори, меѓутоа и вие велите власта се однесува како да доаѓаат избори. Да, ние нашата кампања започнавме веднаш по завршувањето на локалните избори. Преку повеќе акции кои што ги започнавме во тој период, една од акциите беше посета на 620 населени места, посетивме 40.000 семејства, потоа направивме посета заедно со градоначалници, пратеници, советници, во сите местни заедници со цел да го слушнеме мислењето на граѓаните, да ги слушнеме нивните проблеми и преку локалната власт да ги исполниме нивните очекувања кои што ги имале. Бидејќи граѓаните се соочуваат со огромен број проблеми кои што се во надлежност на локалната самоуправа. Со таквиот пристап и начин, ние мислевме дека и гледаме дека ќе се водиме од барањата на граѓаните, така ќе ја градиме и ја градиме програмата што ќе биде забрзо објавена јавно и на таков начин ќе ги водиме идните политики на ВМРО ДПМН. Једните и другите велите, вие му забележувате на СДСМ во обратна релација тие вас. Зошто председателот на партијата има средби со градоначалниците, иако тој е лидер нели на партијата, потоа од кај вас забелешке е ви до председателот сега на СДСМ, кој порано беше премиер, за одредени настани кои се случуваат. Сметате дека тоа е логично и оправдано да се прави? Сите градоначалници се предлог на ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН е како одговорна политичка партија која што се подпира на статутот, се подпира на телата на партијата, извршниот комитет, централниот комитет, сака да има отчетност од градоначалниците. И затоа се тие средби. Отчетноста градоначалниците ја даваат јавно и отчетноста ја даваат пред председателот и пред телата на партијата, пред се, пред извршниот и пред централниот комитет. И на таков начин, оние проекти кои што биле ветени, кои што треба да ги завршат градоначалниците во периодот на нивниот мандат, се забрзуваат и се врши еден вид контрола на сите проекти кои што тие треба да ги реализираат во периодот додека го имаат нивниот мандат. Ова е едно од работите кои што треба да го прави секоја политичка партија и на таков начин да може да испорачаваме се она граѓаните кои што го очекуваат од нашите градоначалници и од локалната власт пред се. Вас не ви смета како сега се однесуваат министрите во владата? Јас имам чувство... Дали своите активности ги доведуваат во некакво прашање, односно во функција на предизборната кампања? Јас имам чувство изминативе 6-7 години дека многу се намали нивото на и критериумите за избори на министри и за членови на влада и за комплетирање на институциите и се доведовме во ситуација да имаме руинирани институции во голем дел на обществените сфери на живење, за жал, бидејќи ние наместо да ги креваме критериумите, ние ги намалуваме. Пратениците, односно министрите, треба да знаат дека треба прво да работат за граѓаните, после за политичката партија од каде што доаѓаат. И затоа, тие можат да работат за политичката партија во моментот кога ќе завршат со работните обврски во министерствата. Бидејќи ако прават злоупотреби во министерствата, користат средства, тие сносат и кривична одговорност. И на таков начин прават штета и на буџетот, прават штета и на партијата од кај што доаѓаат, но прават штета и лично за себе, бидејќи еден ден ќе одговараат за работите кои што ги погрешиле.
сега не смеа да возат возила службени или да. Државната комисија за спречување корупција со предупредување да се користат имот кој е државен или пак општински во сето тоа. Од друга страна, или политичките опоненти сликат кој со возило каде се појавил, па дали тоа било во рамките на... Иако е пропишано дека нели возила и обезбедување следуваат само за одредени министри во овој период, кога е техничката влада? Да, оваа влада покажа дека не почитува ништо. Не ги почитува ни барањата на граѓаните, не го почитува ни законот. Навлезе во голем број на криминали и затоа на таков начин сега гледаме како се однесува и со возилата кое што е кои што ги користи за се и се што ги користат и за собствени потреби, користат за се. Меѓутоа зона што е основна нивна дејност не се искористени возилата. Гледаме се што во нашата држава се правеше изминативе години. Гледаме влада која што ја задолжи државава 4,5 милиарди или за пример за гледачите сите влади во Република Македонија до 2016-17 година се задолжија 4,5 милиарди, а оваа влада за само 7 години се задолжи околу 4,5 милиарди или сега долгот ни е поточно 8 милиарди и 600 милиони евра. На таков начин, наместо да сработат нешто, не задолжи. Има најголем буџет од 5 милиарди и 300 милиони, но прашањето е што имаат реализирано во изминативе 6-7 години. Кога доаѓате за Битола, ќе најдете една катастрофална лоша инфраструктура од Кичево за Битола, а Битола е значајна, бидејќи е фактички центар не само на Пелагонискиот регион, центар е на западниот дел на Македонија. Битола е влезот за Грција. Ние имаме од западниот дел влезот за Битола и за Грција ние во катастрофално лоша состојба. Па добра, друга страна, преку Прилер, таков е каков што е. Автопат преку... не е изграден со години. Иако сите министри ќе се согласите дека во транспорт и врски, во сите изминати влади беа од овој регион, дали од Битола или од Прилер. Да. Во периодот на владата на ВМРО ДПМНЕ мора да признаеме дека се отпочнаа големи и круцијални проекти кои што ќе значеа раст и развој на регионов. Бидејќи ние не може да очекуваме економски раст, развој без добра инфраструктура. Ние имаме најкатастрофалната инфраструктура во регионов. Кога ќе излезите од нашите граници, ќе видите дека никаде нема таква лоша инфраструктура. Иако ние бевме пред сите. Не можам да кажам дека бевме пред Грција, меѓутоа пред сите соседни држави бевме подобри во делот на инфраструктурата. Од ние... Кичево полесно до Охрид одите или до Битола? Од Кичево сега во моментов е лошо да се оди и за Охрид и за Битола, бидејќи патот за Охрид е во катастрофално лоша состојба, патот за Битола исто така во една полоша состојба, јас споминувам низ цела Македонија. Меѓутоа, таква лоша инфраструктура како што има во петата изборна единица, нема во ниту една друга изборна единица. На вистина е жално за регион каде што треба да донесеме раст, развој, каде што треба да донесеме надеж дека може да се живее, ние и ја имаме катастрофално лоша инфраструктура. Да, сега темата е нели патот Кичево Охрид, кој го сгреши, како го сгреши, го прат сега и така натаму. Кога тој пат ќе биде завршен? Со доаѓање на ВМРО ДПМНЕ на влас, следната година ќе биде завршен патот Кичево Охрид. Верувате во нивните тези? 2016 ќе биде отворен патот. Јас верувам предходно само кога велеа дека ВМРО ДПМНЕ во времето на ВМРО ДПМНЕ тој пат го искривиле. Проектната документација и трасата за патот е утврдена далечната 1988 година. Значи, ВМРО ДПМНЕ не е изработувало трасата, не е изработувало проектната документација, трасата била утврдена и трасата е истата траса која што денес се работи. Може да го потврдат и градежниците, може да го потврдат и компаниите што работат на таа траса, меѓутоа може да потврдат и проектантите. Во однос на истата траса ветуваа неколку работи. Прво, кажаа дека нема клучки и нема влезови. И денеска гледаме дека повторно нема, еве после 7 години нема ниту клучки, ниту влезови. Кажаа дека има погрешно проектирање на траса. Има време и трасата која е погрешно проектирана да
за одреден период од 6 месеци да направат во одредени делници препроектирање. Сега последното што го кажуваат е дека има многу свлечишта. Јас не можам да сватам, знаејќи дека поминувам постојано по таа траса и дека беше 70% отворена во периодот до 2016 година, како денеска се сетија дека има такви одрони и такво изгледање на земиштето. Меѓутоа ги разбирам, ама не можам да разберам една работа како имаат храброст да трошат народни пари и да го задолжуваат, да ги задолжуваат граѓаните, ако знаат дека за истото ќе одговара секој оној кој направил злоупотреба. Дали било тоа на трасата Кичево-Охрид, дали било патот што води до Прилеп, градско Прилеп кој што го оставија недовршен, дали ќе биде тоа ти за... Ти рехабилитира нешто Демирхисар кон Кичево, таму имаше своевремено и протести на луѓето за тие дупки што беа... Се сеќам дека Бочварски беше на една средба, разговараше со нив. Да, тоа е рехабилитација, меѓутоа таму треба комплетна реконструкција, за да може да има проток на стоки и услуги и да може автомобилите непречено да поминуваат, затоа што таму имате густа вегетација, таму имате или немате сигнализација никаква, такви лоши услови јас немам видено да има некој патен правец. И така е влезот за Битола, и така е влезот... Плетвар го врвите често или? Да, поминувам. Таму сега се гради? Се гради еден дел, исто таму требаше да биде завршен до 2018 година. Меѓутоа, имат повеќе ветувања. Видете, има ветувања многу. Ветуваат дека 2019 година ќе биде отворен патот Кичево-Охрид. Ветуваат дека ќе биде градско Прилеп направен во 2020 година. Мислевме дека имаат и ленти за да го отворат тој пат. За експресниот пат дека ќе го работите, Николовски некниот Прилеп зборуваше. Бидејќи вели овие 7 години, експресниот пат од градско кон Прилеп, вели 7 години камен не поместиле. Точно е, сите проекти кои што се отпочнати и незавршени во најбрз можен рок, во согласност со она како ќе биде динамика, ние ќе работиме да се завршат сите оние проекти кои што се... Но што ќе правите со Бектел Јенка, која го почна автопатот кон Битола? Ќе ги намалиме трошоците на максимум и ќе овозможиме да Битола добие онаков пат експресен каков што заслужува. Кон грчката граница, за таму беше ветуван експресен пат, се случи или рехабилитација можам на овој да пат кој... Е црна точка во ова патна инфраструктура до државната граница. Можам да ветам на битолчани дека ќе добијат обиколница која што ќе води до Грција. И на таков начин да се ослободат од камиони и тешки товарни возила, да не поминуваат низ Битола, туку да имаат директна поврзаност до грчката граница. Тоа е наше ветување кое што ќе го реализираме веднаш по... Не веднаш, меѓутоа во следните 3-4 години подоаѓа на вас. Возот за Жабен и Свирна и толку беше? Го нема. Исто тоа е проект кој што останат и незавршен. Или е дозавршен, меѓутоа сега нема комуникација меѓусебна. Меѓутоа, ако гледате за возовите, можам да ви кажам дека Еве, кон Битола порано се обраќаја 4 пара на возови. Имавме брз воз, потоа останаа 3 воза, сега има еден воз. Скопје Битола се доведе да има само еден воз. Другите делници исто така се доведоа да бидат во многу лоша состојба. Нема. 2 години кон Кичево нема воз. Во тој регион. Каде се возовите што тогаш во времето на ВМРО-ДПМН, чинам дека премиер беше Груевски кога беа набавени тие гарнитури од Кина. На вистина треба да ги прашаме овие раководители што се моментално во железници, кои што ништо не направија за патната, односно и железничката инфраструктура, да дадат одговори што се случува во железници и зошто има сега толку многу долгови во железници и во сите предпријатија. Бидејќи возот е ефтин начин на превоз на патници и го користат. Гледаме дека во соседна Србија, нели од Белград до Ниш, зборуваме за воз кој се движи со 200 км на час. Нашите возови до скоро, нели, на една делница од Скопје кон Велес и 20, не смеа повеќе од 20, не може да одам. Јас можам да кажам дека изминативе 7 години ние имаме застој, комплетен застој како држава и во
однос на железничката инфраструктура и новите возови не се обраќаат, старите возови не се репарирани, фрлени. Железницата е оставена да биде во лоша состојба. Јас денеска видов некоја фотографија каде што веќе израснат има и вегетација бујна и дрва на некои од делниците и пругите, што навистина е разочарување. Меѓутоа, така е во сите сфери на обштественото живење. Каде ќе погледнете, ќе најдете катастрофа. Но може да така се пофалат за разлика од вас, ќе речат ние го на со топловодот стигнавме во Битола. Јас можам да кажам дека која ќе разговараме за рек Битола, разговараме за еден криминал што е направен изминативе 6 години, кој што го платјат сите граѓани на државава, бидејќи преку криминалот во рек Битола, ние имаме ваков степен на зголемување на цената на струјата, субвенционирање и имаме директно зголемување на инфлацијата во нашата држава. А исто така можам да гарантирам пред граѓаните и тука во Битола и во цела Македонија дека ВМРО-ДПМН инфлацијата ќе ја стави во рамки на она што беше 3%, кога бевме ние предходно, и дека на таков начин граѓаните ќе почнат да почувствуваат дека парите кои што ги имаат им вредат, а не секојдневно да се зголемуваат цените на продуктите и производите што ги... Со битолски речник, некој од само тогаш коментира, што му текнало на Сајковски, се закренал пред рек да држи пресконференција. Се сеќавате на последниот? Јас сакав да укажам и на битолчани, и на македонската јавност, дека ваквиот тип на работа носи огромна штета за компанијата. Ние како држава ја имавме Елем, која беше најпрофитабилна компанија и компанија која што беше пример за сите останати компанији, која што покрај другото помагаше и на владата и на останатите компанији. Денес имаме компанија која што е во загуба и која што постојано зема кредити за да може да се одржува. И ќе стане компанија иста како што во моментов е железница, со начинов и работата која што ја работат и во рек Битола, и во рек Осло, меѓутоа и на централно ниво, Елем стана една лоша компанија која што катастрофално раководи со собствените ресурси. Од една страна дава огромни средства за ископ на јаловина и руда, од друга страна купува руда од Грција и од Албанија и од Косово и од трета страна прави страшни злоупотреби за кои што јас потенцирав на тој прес, меѓутоа сакам да повторам дека и компаниите и раководните лица и структури ќе органите на системот ќе преземат сите работи за да може да се увиди каде се направени штети и секој кој што направил штети по буџетот, државата и граѓаните да одговара. Тие вака ќе ви реплицираат, велеат дека свеќи ќе треба да купуваме, тоа не се случи. Ова во делот кога забележувавте околу енергетската криза и велат ние се изборивме машки Македонија да не остане без струја. Им држи таа теза? Не, тие купуваат струја најчесто, не купуваат свети, меѓутоа купуваат скапа струја, која што ние сите ја платјаме. И после ја субвенционираат таа струја, за да може да граѓаните повторно и повторно платјаат. Секогаш кога се зборува за рек, екзистенционалното прашање е пред секај битолчани, бидејќи голем дел од тука од новаци или работат во тој комбинат. Се сеќавате на она време кога имаш информации и дезинформации, едните велат, другите демантираат дека се има намера да се затвори рек и оттаму да се испуштат го неколку илјади вработени. Да. Бидејќи вие велите и сте убедени дека ќе освоите власта на изборите, што значи дека ќе треба на јавност еве да им кажете во Битола што ќе се случува со тој комбинат. СДСМ во неколку наврати и политиката на компанијата беше дека рек Битола и рек Осломе. Прво рек Осломе ќе биде затворен во 2026 година, потоа во 2027 ќе биде затворен рек Битола. Ние сакаме да порачаме дека немаат потреба за загриженост, ние ќе ги модернизираме тие компании, ќе овозможиме да добиваат гориво, односно јаглен, за да можат непречено да функционираат и безгрижни да бидат вработените во тие компании, дека
ние ќе го продолжиме векот на двете термоцентрали, и таа во Регбито, и таа во Рекосломе, затоа што базната енергија се користи не само кај нас, се користи и секаде во Европа, се користи во Германија, во Полска. Не може ние да ги затвориме нашите електрани, кои што се суштински и за нашето стопанство. Иако доста Европа зборува за таа енергетска транзиција, значи сврлање на јагленот од употреба и користење обновливи извори. Обновливи извори не се пречка, може да се користат, меѓутоа базната енергија е основата за да може да функционира енергетскиот систем на нашата држава. Затоа ние кажуваме дека ќе го продолжиме векот на двете термоцентрали, и та Регбито, и та во Кичево Рекосломе. Документи за патување имате или се соочивте со проблем? Ова ми е прашањето сега во контекст на следната тема, тоа е техничката влада, вака како што функционира, дали функционира? Техничката особено влада, најизразено е, барем да истакам, сега дека во Министерството за внатрешни работи. За да се види некоја разлика, мора да се постават нови луѓе. И ние видовме дека со доаѓањето на министерот Панче Тошковски и на Ѓоко Велковски, дека ние имаме капацитет и луѓе кои што можат да одговорат на проблемите и можат да одговорат на предизвиците. И на таков начин Панче, министерот за внатрешни работи моментално, направи неколку работи со кои што укажа, меѓутоа и работеше напорно на тоа да се надмине проблемот со личните документи. Проблемот кој што беше настанат со промена на името, и проблем кој што владата не го третирала се до 2023 и 2022 година, бидејќи луѓето не добивале лични документи со новото име, иако зошто се издавале сликале, со старото име. Зошто се издавале со старото име. И тоа е еден вид на злоупотреба, затоа што ти го менуваш името, менуваш сите акти, менуваш законодавство, преименуваш сите институции, на крајот не ги, документите ги издаваш со старото име и правиш директна штета врз граѓаните, затоа што еден граѓанин кој што 2021 година, 2022 година се сликал, уплатил и мисли дека има пасош, му го одземаат пасошот. Тоа навистина е жално што им го направија на граѓаните. Меѓутоа, за поздравување работата на министерот Тошковски, кој што од самиот почеток се зафати со проблемот, работеше на добивање на обрати. Барахте и продолжување на важноста на патните исправи? Да. Баравме продолжување на важноста, бидејќи одреден број на граѓани не можеа да гласат, бидејќи има изминат личен документ, да се тука физички присутни во државата и треба да и мора да гласат, бидејќи тоа им е уставно загарантирано право, а им е одземено со ова што се направија тие лошо менаджирање од страна на поранешниот министер за внатрешни работи. Вашите политички противници велат дека во цел овој хаос допринос има и ВМРО ДПМН. Со изјавите дека подоаѓањето на власт на ВМРО ДПМН е дека ќе има ревидирање на преспански договор, договор со Бугарија, провраќање на името и така натаму, и велат со тоа на некој начин кај дел од јавноста може би ги убедија дека нема потреба да ги менуваат документите. Знаете како, неспособните власти секојаш наоѓаат виновници и секојаш им е виновен некој друг. Ако тие добро го изменаджираа процесот и ако го завршеа во период за кој што беше отпочнат тој процес, денеска ние ќе немавме проблем со лични документи. Тие го фактички го створија тоа проблемот, не работеа на проблемот и тие сега зборуваат за проблемот дека некој има вина за тоа. Виновни се тие, виновни се за лошото менаджирање изминативе години, виновни се и за тоа што се случувало во Министерството за внатрешни работи, виновни се за тоа што се случува во образование, знаете, ние неколку имавме изминатата година преку 30 пресконференции дека нема учебници во образование и оваа година повторно нема учебници. Ние зборувавме дека има лоша инфраструктура, повторно нема добра инфраструктура. Ние зборуваме дека има проблеми во енергетски сектор, тие
кажуваат виновна е опозицијата, зашто кажале некој изјава да. Затоа неспособните власти... Зашто сте виновни вие? Неспособните власти бараат виновници. Наместо да се насочат кон решавање на проблемите, тие бараат кој е виновен. Во моментов, граѓаните ќе кажат кој и зашто е виновен и ќе го дадат мандатот на влада која што може да ги менеджира процесите. Оваа техничка влада ги решава проблемите во овој период пред избори, бидејќи секојаш тврденијата беа дека тука не зборувам која партија е на власт и ги организира изборите, обвинувањето од противниците секојаш доаѓа дека се користат ресурси и така натаму, формирана беше таа пржинска влада. Во моментов оваа влада техничка повеќе прави проблеми или го решава она за што беше формирана? Бидејќи еве слушате, знае, во 14 часот министерот технички, во 15 излегва дополнителниот заменик министер и така натаму. Тоа и во секторот на земјоделие го имаме и на труд и социјала. Да. Нашето размислување кое како ВМРО-ДПМН кое го кажавме во неколку наврати е дека оваа влада треба да замине во историја. Затоа што представува адхок решение кое што беше донесено и кое што требаше да биде решение само за изборите кои што беа во 2016 година по подпишување на пржинскиот договор. Денес ние гледаме дека оваа влада наместо да биде да ги решава проблемите, не може да ги решава затоа што прави само застој. 100 дена имаме застој со формирање на техничка влада, 100 дена после имаме со формирање на новата влада и така да ваквиот начин и ваквиот тип на влади не треба да обстојуваат. И мислиме дека техничката влада веднаш по завршување на изборите, парламентарните групи кои што ќе учествуваат во новиот парламент, по иницијатива наша треба да изгласат да се смени ваквиот начин на функционира. Костадиновска Стојчевска од тука ќе праша до ВМРО-ДПМН дали предавнички, ако се зголеми минималната плата, дали предавници се, ако ги зголемат пензити, така натаму, но зова покуса да пауза за реклами, останете со нас. На програмата на Терес следите директно вечерва со мене и со вас Ѓорѓија Сајковски, генерален секретар на ВМРО-ДПМН. Пред рекламите реков дека поднос на обвинувањето од минатото предавници патриоти, или тоа беше исто така дежурна тема која се именуваше името договорот со Бугарија. Костадиновска Стојчевска од ова емисија вели дали сме предавници ако ги зголемивме минималната просечната плата и ако ветиле до 500 евра, таа е сега 650, пензиите, усогласување и ред други работи. Во минатото се покажа дека има во нашата држава политички партии кои што ги штитат македонските национални интереси, има политички партии кои што не испорачуваат ништо за македонските граѓани. СДСМ може да се вброи изминативе години, секојаш кога е на власт, дека за граѓаните не испорачува ништо. Инаку кога зборувате за патриоти и предавници, оние кои што ја доведува државата наша да биде срам во меѓународната јавност, тие се луѓе кои што треба се срамат себе си. Затоа што ние денес во меѓународната јавност и во извештаите и на Европската комисија и на САЦ не е третирани како држава која што има високо ниво на корупција, третирани сме како држава што не испорачува ништо, имаме неискористеност на европски фондови. Па еве се е пополнува таа црна листа. Да, ние сме држава која што на вистина и однатре гледаме, меѓутоа и меѓународната јавност не перцепира дека сме срам. Срам сме и за регионов, срам сме и за Европската заедница која што аплицираме и сакаме да станеме дел од Европската Унија. Затоа, кога зборува министерката, треба да испорачаат нешто. Патриоти се оние кои што можат да испорачаат за својот народ. Патриоти се оние кои што ќе изградат подобра инфраструктура. Патриоти се оние кои што ќе направат еднакви стандарди за компаниите во нашата држава. И ќе велат патриоти сме, еве, зголемивме пензијата, минималната плата, просечната плата и тоа е вели патриотски тоа. Што има вели во тоа предавничко? Во делот на зголемувањето на платите и пензиите, фактички тие ја зголеми инфлацијата и со тоа им ја јадат и платата и пензијата. Меѓутоа, можам да кажам во вашава емисија дека
ја го намалија бројот на вработени во нашава држава, па ние од 2017-2016 година, ако снимале 745.000 вработени, денес имаме 690.000. Тоа е предаство на собствениот народ. Предаство е ако нон-стоп работиш против собствените интереси, ако нашите млади луѓе гледаат секој дневно да ги спакуваат куферите и да ја напуштат државата, зашто чувствуваат правни и економска несигурност. Предаство е пресато на државата да не посети ниту една држава изминатава година, ниту соседна, ниту европска држава, со која што ќе може да ги штити нашите интереси, македонските интереси, интересите на македонските граѓани, промоција на Македонија. Да побара инвестиции. Зашто треба граѓаните за вашиот кандидат да гласат за Сијановска Давкова? Па има огромна разлика, мислам, дека ја споменав дел, меѓутоа, да. кога гледате и правите споредба, гледате во човек кој што наутро зборува едно, попладне може да каже друго, а вечерта да не се согласува ни со првото, ни со второто. И затоа ние викаме на Македонија треба кандидат кој што ќе биде суверен, кандидат кој што ќе може да ги заштити македонските национални интереси, кој што ќе представува Македонија надвор, кандидат кој што ќе може да испорача за граѓаните, а не да биде слуга на елитите, кандидат кој што ќе работи надвор, меѓутоа и дома, за да работи на национално обединување на македонците. Но тие секој ден може... велате, ако гласате за Давкова Силјановска, тоа е гласање за изолација. Јас не слушате на преси на ВМРО. Јас не знам што е поголема изолација ако нашите представници, председател на влада, министри и фактички председател на собрание и председател на држава немаат ниту еден прием направено изминатава година на меѓународен представник, висок меѓународен представник, представник на влада. Дали има поголема изолација? Дали има поголема изолација ако ниту една странска компанија нема дојдено во нашата држава за да сака да инвестира тука? Дали има поголема изолација ако со инфраструктура се понапредни сите во регионот, а ние останавме да бидеме најназад во цел регион. Да. Нема поголема едно... изолација од тоа да не испорачаш за собствените граѓани. 5000 денар изголемување на пензијата, Николовски тоа вче, пред неколку дена од Прилеп рече, да. Со доаѓањето на новата власт, бидејќи нели вие верувате, како и секоја партија што излегува на избори дека ќе освои власта, 5000 денар или линарно зголемување? Да. Ние ќе зголемиме пензијата 5000 денари 3 месеци по доаѓањето на новата влада. Сакаме да им порачаме на пензионерите. Сметате дека, дека неправедно зголем... кога процентуално се зголемува? Па мислам дека е непринципиелно да ги делиме во групи. И затоа на ваков начин се одлучивме да се зголемат пензиите. Меѓутоа, друга страна, сакаме да им гарантираме друго на пензионерите, дека ќе намалиме стапката на инфлација, па ќе им вреди и пензијата на пензионерите, и платата на административните работници, тие што работат во стопанството ќе можат да имаат поголема сигурност, тоа ќе биде најдобро за сите. А сега имаме висока инфлација која што им ги јаде и платите и пензиите. И за она што велат зголемување, за ова зголемување, за она инфлацијата. Понудата и побарувачката на работна рака диктира цената на трудот. Ние гарантираме дека ќе донесеме нови инвестиции, гарантираме дека на приватните стопанственици ќе им овозможиме еднакви услови за борба, за да можат да се развиваат. Ќе ги поедноставиме постапките за да можат да инвестираат во нашата држава и на таков начин ќе привлечеме да се вработуваат поголем број на луѓе, меѓутоа и да се зголемува цената на трудот. Тоа е економијата и така се развиваат. Може и еден репер за ситуацијата, некој ќе кажат дека се и огласите кои сега ги гледаме, дека речи си да не има гостителски објект што не бара кувари и келнери. Бидејќи таков период кога нели Јадрано се подготвува за сезоната. Да, голем дел од нашите луѓе бегаат. Особено да од битолскиот регион. Бегаат од државата и одат бараат подобри услови надвор. И остануваат и угостителски објекти, и приватни стопанственици од друг сегмент да не можат да најдат работници кои што ќе испорачуваат услуги за граѓаните, меѓутоа и за нив.
и на таков начин ние како регион се празниме тука. Да. А влегувавте во Битолан или од страната на Прилеп од Демирхи Средови дел, таму треба да се направи нели нов влез, обезбедени пари, Мицкоски тогаш дојде во Битола ја соопшти таа информација. Состојбата во Битола е таква каква што е позната. Вие политички, Советот и градоначалникот не можат да најдат заеднички јазик. Гледате, препознавате дека, бидејќи тврдите дека со вашето доаѓање, дека од буџетот ќе се одвојат многу поголеми суми на пари за општините. Од каде ќе ги најдете тие пари и ако ги има тие пари во буџетот, зошто сегашната власт и дали не им дава нив? Во однос на влезот кон Битола од страна на Скопје и од Демирхисар, сакам да им порачам на битолчани дека тендерот е во тек, во најбрз можен рок се направи тендерот и веќе е објавен јавно и за брзо ќе отпочне, мислам, по завршувањето на постапката ќе отпочне со работа на тој патен правец и битолчани ќе можат да... Таму, ако да... се работи, тоа не е проблем заради зборниот процес, затоа што е почната постапка? Почната е постапка, предвидена, да сме и таму нема пречка. Бидеќи... Да, нема пречка за работа и таму ќе веднаш по завршување ќе и по изборот на компанија која што ќе може да работи работата, ќе може тој патен, тој дел од патниот правец да и Битола да добие онаков изглед каков што заслужува. Како пари ќе му дајте на општините? Во однос на она што го споменавте, јас сакам и неколку работи да напоменам, меѓу другото и да укажам на работата која што ја и посветеноста која што ја работи градоначалникот на општина Битола, дека во изминатиот период беа реализирани огромен број на проекти. Беа реализирани околу 50-60 улици, 20 километри асфалт се направи, водоводна мрежа, канализациона мрежа, се работеше посветено, се направи парк ново, нова Битола, околу спортската сала се направи хортикултурно уредување и голем паркинг, се смени изгледот на Битола. За многу се брз... горди велат Евролига тука да. Се случува во модерна спортска сала. Да. Тоа име како адут, да, ветува, вели тоа што го ветивме, го направивме. Да, се реконструира, меѓутоа мора да признаеме дека во изминатите 4 години во време од владењето на СДСМ, во време од Бисера која била, тогаш не се испорача ништо за битолчани, тоа не треба да се заборави. Во тој период ништо се немаше испорачано и мора да паметиме кога се работело и кога не се работело. Во однос на она што го споменавте, во делот на капитални инвестиции, председател кажа, економскиот тим кажа дека 250 милиони ќе се одвојуваат за општините. Средствата кои што ќе ги добиваат општините, ќе се делат врз основа на жители, кој регион, колку жители има, која општина, колку жители, толку средства за капитални инвестиции ќе добива во општините. Од каде Битола тие пари? Добива... Ако сега ги имат тие пари во буџетот, ги дава ова влада видете, или зошто не ги дава? Имаме во моментов 25% искористеност на капитални инвестиции во буџетот на Република Македонија. Комплетно немаат реализирано ништо тие, ни изминатата, ни предходната година. На ваков начин ние даваме општините да се развиваат и Битола за една година да добива 11-12 милиони евра средства со кои што ќе може да се прават училишта, патна инфраструктура, ќе може да се подобри и самиот имидж на градот, но и квалитетот на живот што е најбитно. Затоа што кај нас во моментов е намален квалитетот. Ние наместо да го зголемуваме квалитетот на живот, го намалуваме. На ваков начин ќе се зголеми квалитетот на живот и ќе се подобри патната инфраструктура, меѓутоа и она што кога работи локалната самоуправа е значајно, се зголемува вредноста на имотот на самите граѓани со подобра патна инфраструктура. Да, меѓутоа еве нашава локална самоуправа не може да работи барем во овие последните месеци. Знаете каква е, каква е состојбата во Советот на Општина Битола? Слушнавте дека има проблем со европските пари пренаменети нели за велосипедски патеки. Министерката за култура даде пари на апликацијата на Општината за поранешниот објект пар. Ништо тоа не помина, сега сама вели прво во обвинителство, а потоа ќе разговараме. Да. Сега сама сакајте да направи штета од кога увиде дека градоначалникот и тимот што е со градоначалникот, отпочна огромен број проекти,
отпочна да за прв пат еден значаен проект што е после 24 години гупот ќе се изработува. Отпочнаа проекти што се од суштинско значење за граѓаните, бара начин како да ја оспорат работата на градоначалникот. И на ваков начин, со тоа што направија преземање во Советот на Општина Битола, права директна штета на битолчани. Со комплетно неразумните потези кои што ги прават. И во Советот, велат, и во... за жала, однос... Конјановски сега е во позиција да има алиби. Не можам да работам затоа што сум закочен. Мислам, е лицемерно пред граѓаните и да ја користиш централната власт максимално за да можеш да преземиш Совет на Општина. Затоа што мандатот граѓаните го дале на градоначалникот и на Советот да раководи. Насилното преземање со користење на централна власт не носи ништо добро за граѓаните. Во однос на и на споменатиот проект што го кажавте, кој се однесува на велосипедските патеки, јас сакам да потенцирам една работа дека граѓаните на Битола и битолчани ќе добија прекрасни велосипедски патеки кои што ќе воде од офицерскиот дом до педагошка академија по партизанска околу 5 километри. Патеки кои што ќе значаја многу за битолчани и за самиот имидж на Битола. И Европа се согласи тие пари да ги дадат. Европа го финансира тој проект преку гранична соработка во која што се вклучени и соседните држави. На ваков начин, сакајќи да оспора тој проект кој што беше прекрасен и кој што ќе го обележуваше мандатот на локалната самоуправа, ја искомплицира работата и сака да ја спречат. Меѓутоа, пораката е моја дека не може да ја спречат, ќе се изградат и велосипедските патеки, ќе се изградат и пожарникарскиот дом, ќе се изградат и многу проекти за Битола, кои што значат многу и кои што на вистина ќе го добие сјајот Битола онаков каков што го заслужува да го има. И денеска, меѓутоа, и подоаѓање на централна власт на ВМРО да помане за многу брзо од денес. Сега кај реализацијата на буџетот, пред известно време, односно минатата недела, нели доведено беше во прашање постоењето на Советот на Општина Битола. Ако не се изгласаше завршната сметка по сила на закон, или Советот се распушта. Конјановски излезе и кажа, ако сите квартали ги гласате негативно, очекувам дека сега нема да ја гласате оваа завршна сметка, или пак, ако ја гласате, тогаш ќе си го покажете собствениот спор. Завршната сметка беше изгласана. Како тоа го оценувате? Сакам само да се вратам малце на предходното, бидејќи тука во емисијата министерката спомнала за хотел парк, мислам дека беше. Тоа е поранешен ресторан парк кој се наоѓа до офицерскиот дом, да, во моментов руина. Мислам дека премногу лицемерно е да зборуваш дека општината треба да направи, а да издвои министерство во средства. Ако сакаш да му помогнеш на градот кај што доаѓаш и да го обележиш мандатот, треба да го направиш сам. Зошто министерството не го презеде цел објект и не го изгради? На таков начин ќе беше препознаена дека како во тој период кога беше... Според вас не требало Конјановски да аплицира, да обезбеди пари, бидејќи ги изгубија предход. Да, меѓутоа, тие пари од Smart for You не може, а повеќе се користат за реконструкција на парк. Не, јас сакам да потенцирам една работа, дека требало министерката да каже, еве пари, да се вклучи во самиот проект и комплетно да го финансира, не да кажува ние ќе дадеме 10%, ама 90% нека плати општината или граѓаните на Битола. А толку беспредметни проекти се финансираат од Министерството за култура. Да. На таков начин, навистина, ќе се обележи мандат на еден министер дека е нешто направил за градот, бидејќи не знам што има направено за Битола и немам слушнато дека има нешто направено. Кажете ми за завршната сметка. Завршната сметка... Бидејќи тоа е интересно затоа што се поставува и прашањето како советници гласаат по собствено убедување... Од една страна тие се свесни ако гласаат против ќе се само распуштат и дека меѓутоа тврда дека во овој момент на Битола не и треба дополнителни избори. Отвидени два изборни циклуси ќе имаме. Завршната сметка е завршна сметка на цела локална самоуправа и на работата на градоначалникот и на она што го сработил изминатиот период.
фактички Советот, ако не ја изгласа завршната сметка, си гласа против себе. Бидејќи учествува во сите проекти Советот. Советот ги носи програмите за работа, Советот ги носи проектите што треба да се донесат, Советот ги носи плановите, Советот го носи буџетот и Советот не може да не, донесе завршната сметка или ако гласа против завршна сметка на градоначалникот, си гласа само за собствен неуспех. И затоа мислам дека тука еве советниците има најдено заеднички јазик, па ја имаат изгласано завршната сметка. Кон крајот на емисијата едно прашање што останува да лебди уште малку ште известно време, бидејќи петата изборна единица е битна, иако инфраструктурно е најлошо, како што рековте. Ќе бидете вие носител во ова изборна единица, бидејќи нели слушнавме од Мицковски за секаде носители, осем за петата изборна единица, па тоа ја отвори сега дебатата кој е пораскаран во партијата, односно кој има повеќе фракции. Овие што наводно според вашите пресметки поднеле 600 кандидатури за пратеници, вие кои секаде имате решение освен во петката. Иако вашето име се споменуваше. Да, мислам дека за брзо ќе биде јавно објавена одлуката кој ќе биде носител за петка и мислам дека носител за петка ќе биде човек кој што се грижи за регионот и кој што ќе испорача во периодот на новата влада на ВМРО-ДПМНЕ многу за овој регион. Зошто е оставен на последна петка? Тоа ми беше прашањето, бидејќи на претходните локални избори, сега само до последен момент не може да одлуча дали ќе биде Петровски или Кондовски своевремено. Мислам дека знаете тоа или пак некој политички тактизирате. Некои анализи се праве и мислам дека ова не е штета придобивка ќе биде за изборна единица 5. Конјановски беше споменуван, Давкова, Силјановска, откако таа нели доби поддршката за ова. Сега исто така се тврди дека нема ниту Конјановски тука да биде. Знам дека нема да ми дадете одговор, бидејќи се уште тоа го нема викендов и сада сама нели ќе ги соопшти. Вашата за брзо ќе биде соопштено. Да. Но. Ќе има изненадување? Па, или за знам што изненадување? Што изненадување зависи. Кој аспект го гледа нештото? Каков ќе биде резултатот во петката? Па ние очекуваме голема победа и голема поддршка од граѓаните. Добра, ајде со бројки, па потоа ќе може да анализираме. Па мислам, не сакам да зборувам со бројки. Колку пратеници од тука? Па очекувањата наши се да имаме голема победа. Бидејќи Николовски рече дека ВМРО-ДПМНЕ најголемата победа ќе издвојува во четворката. Се сеќавате на таа изјава? Да. Тој е вашето партија. Да, да, да. Мислам, очекувањата се негови дека тој во четворката ќе издвојува најголемата победа. Јас мислам дека петката била клучна за сите изборни победи на ВМРО-ДПМНЕ. Па и затоа дека немаме решение. И затоа ќе... Не случајно нема решение, нели? И затоа ќе имаме. Мислам дека и тука голема победа. И кај СДСМ, тие немаат сообщено име, за разлика од другите носители кои на некаков начин или беа сообщени, отприлика кој каде би били, тие за петката немаат. Ќе биде за брзо, мислам дека. На председателските избори во втор круг? Па, мислам дека во првиот круг очекувам исто така голема победа за нашиот кандидат Гордана Силјановска Давкова и мислам дека... Кој го очекувате втори... како против кандидат на Силјановска Давкова, бидејќи сега имаме малку повеќе кандидати, тука и Максим Димитриевски? Па, ние се бориме за нашиот кандидат, ние агитираме за нашиот кандидат и нашите очекувања се дека разликата ќе биде огромна помеѓу нашиот кандидат и тој што ќе биде втор и што ќе влезе во вториот круг. Вака кога ви слушаат, ќе кажат на Сајковски му е се едно кој ќе биде од спротивната страна, убедени се дека тие ќе победат. Па мислам дека ќе победат. Добро, бидејќи сега влегува нели една нова личност на политичката сцена, барем мислам не е нова личност, а меѓутоа како председателски кандидат, малку и некои од помалите партии се возбудени од она што го слушаме. Па легитимно е да се борат. Секој има легитимно право на избори да се бори. Ние мислиме дека нашиот кандидат, структурата, поставеността и поддршката што ја чувствуваме од граѓаните, дека ќе донесе и во првиот и во вториот круг огромна победа и за пресата, а во вториот круг и за парламентарни избори.
Овие избори имаме повторување, може да заклучиме дека решенијата од претходните избори сега ни се повторуваат горе долу секаде? Пендаровски, наше... Силјановска, Давкова. Да. Ајде, нема од коректност да ги споменам и пратеничките од Битола, кои исто така не се споменуваат, дека повторно ќе добијат. Формирањето на листите ќе биде забрзо. Ја навистина не би сакал да шпекулирам во моментов кој и каде ќе биде. Ние имаме фактички изборна програма на, да, во недела. Ќе промовираме нашата изборна програма, потоа ќе промовираме листите за недела дена, така да сите работи кои што се однесуваат на, на листите, на носители, на се ќе бидат многу, многу брзо затворени. Зошто за јавноста ова е многу важна тема? Кој каде ќе биде на листата? Па, да си ги обезбедат пријателствата пред време? Не, луѓето имаат своји очекувања. Мислам дека и тие очекувања ќе бидат реализирани. Секојски благодарам за внимание. За... Сакам само една порака до граѓаните да испратам на овие избори, да фактички дадат поддршка за кандидати, за луѓе кои што можат да испорачат, да дадат поддршка за економски раст и развој, да дадат поддршка за носење на нови инвестиции, да дадат поддршка за да имаме правна држава, да имаме правна и економска сигурност за компаниите кои што се тука во Македонија, да имаме економски раст и да имаме подобри услови и во здравството, и во образованието, да може нашите граѓани кои што веќе ги спакувале куферите да ги распакуваат и да почувствуваат дека треба да живеат тука и да бидеме достоинствени како држава, како граѓани, Македонија да стане место на граѓани кои што ќе сакаат да обстојуваат, да живеат тука и да бидеме пример за регионот и пример за Европа како ќе се развиваме периодов што следи. За тоа е потребна поддршка, за тоа е потребно граѓаните да излезат на изборите, за тоа е потребно да донесеме влада која што ќе може да испорачува овие работи за граѓаните. Јас ви благодарам и тука за вашето. Благодарам уште еднаш. Со други луѓе од вашата партија се гледаме во идните емисии, а со вас најверојатно во постизборниот период, било каков и да е. Почитувани гледачи, тоа беше вечерашното интервју во Директно на Тера со Ѓорѓија Сајковски, генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ. Останете со нашата програма.